COVID отделенията во Штип и Кочани исполнети до последно место. Во двете болници се бара дополнителен простор за сместување и третман на пациенти со компликации од коронавирусот. Во Штип во моментов се хоспитализирани 65 пациенти на инфективното отделение, колку што е и неговиот максимален капацитет, а 4 тешки пациенти се на реанимација. Се обидуваме, ќе видиме дали денеска утре да освободиме уште дополнителни кревети на некој друг одел, доколку е во можност, значи не можеме тоа преку ноги да го направиме. Сепак има и лежишки пациенти таму. И сите COVID центри кои што се во државата сме во непосредна комуникација буквално секој дневно. Секогаш кој имам потреба за хоспитализација некој пациент, се бара место каде што има свободно, така да тој пациент таму се згризува. До последен кревет е исполнета и модуларната болница во Кочани, каде се сместени 30 пациенти. Пополнете комплетно. Комплетно се пополнете 19, 20 и 30. Сите места се пополнете 19 на механичка вентилација. Значи сите се тешко стоши. Големо растеретување од сегашниот притисок врз болниците за место повеќе се очекува да биде отварањето на модуларната болница во Штип. Се очекувам дека до среда ќе успееме да ги завршиме сите подготовки и дека следва ќе можеме да примеме таму пациенти. Како што знаете, таму капацитетот е 47. Дека потреба од брзо отворање на нови капацитети има, покажува и денешната состојба во Штип со нови 60% позитивни од тестираните. Во текот на изминатите 24 часа направени се 66 тестирања, а позитивни се 38 пациенти. Информираат од Центарот за јавно здравје. Во меѓувреме бројот на ковид пациенти секојдневно расте во сите општини во регионот и тоа со сериозни бројки. За само еден ден бројот на активни ковид случаи во регионот е зголемен за 104 нови и сега ковид позитивни се 1012 пациенти. По општини состојбата е следна.